Името на Дино и Мери веќе има оставено сериозен печат во македонската класична музика. Еден од нашите најреномирани млади пианисти, кој што во изминатите 10 години, како што ете, е неговата кариера, успеа да оствари значени настапи на едни од најзначајните сцени и секако да се представи пред публиката со целото негово искуство и знаење. 10 години музичка кариера, уметничка кариера, секако на нашиот најреномиран, како што кажав, млад пианист Дино и Мери. И еден навистина убав и значаен јубилеен концерт, на кој што освен тој ќе настапат и сите негови пријатели, кои што во текот на целата ова 10 годишна кариера помогнаа во неговиот пат кон успехот и сето тоа што денес тој може да го има како име и како заслуга за сето она што верувам дека многу труд има поставено, многу труд има вложено во сето она што денес со гордост го носи и секако гордоста да се чуе името Дино и Мери, можноста да се види тој на сцената, секако со неговите пријатели, верувам дека ќе искористат многу од љубителите на класичната музика токму на 11 декември во големата сала на Македонската филхармонија да бидат дел од овој за него навистина значаен јубилеј, кој што, како што кажав, ќе го одбележи заедно со пријателите кои што помогнаа на целиот овој негов пат. На самиот почеток, пред секако да го представам нашиот соговорник во студиото, ќе погледнаме едно кусо видео кое што представува еден вид ретроспектива на тоа како изгледаа почетоците и она што е денес Дино и Мери. Аплаузот не запира и ние велиме браво за нашиот виртуоз Дино и Мери за сето она што овие 10 години успеа да го понуди на сцената и верувам дека уште многу тоа ќе имаме што да слушнеме и видиме токму од него. Не само овде кај нас во Македонија, туку и надвор на едни од најзначајните сцени. 10 години секако само
првиот професионален настап, но тој на сцената и со своето пијано од своја 5 годишна возраст, речиси целиот живот, и токму поради тоа ете напорната работа и трудот направи да неговото име, како што кажав, остави силен печат на македонската сцена и секако стана еден од нашите најреномирани млади пијанисти. Моја чест и задоволство е што секако пред концертот кој што е навистина значаен за него, го имаме во студиото на Македонија денес. Дино, добро утро. Добро утро, благодарам за прекрасната најава. Рековте веќе, се уфативте со оваа најава и со ова кратко видеоклипче кое што и мене успеа да ме врати на назад низ овие години што се случува. Навистина, јас преемотивно го доживеав ова клипче кое што е направено, секако ги отсликува сите овие години од твоите почетоци до она што ете утре вечер ќе имаш можност да го споделиш со своите најблиски пријатели пред новогодишно, секако да ја почестиш и публиката со еден навистина концерт кој што прец има големо значење за тебе. 10 години одбележување на уметничка кариера, Дино и пријателите. Така е. Зошто ваков концепт? Па идејата се роди уште пред една година, знаејќи дека доаѓа овој голем јубилеј, опфаќаше повеќе сегменти, повеќе настапи, една турнеја, но и бевме на ум да направиме еден документарен филм кој што за жал не доби финансиска поддршка, меѓутоа во моментов преговараме за странска продукција која што ете покажи интерес да го сработи овој документарец. Јас морам да кажам, за жал, секогаш тие од страна многу повеќе ги ценат нашите уметници и ги вреднуваат делата, така ќе биде за жал и овој случај. Па еве, се обидовме, морам да кажам, меѓутоа можеби во иднина тоа ќе се промени, се надевам. Но некако не сакавме да запреме тука. И остана на идеја да направиме еден концерт. Во првобитниот план ми беше да биде еден концерт на кој што ќе се промовира тој филм, што значи малку е во една поинтимна, порелаксирана атмосфера, и беше планиран како солистички концерт. Меѓутоа, откако еве вака низ видео архивата и материјалите кои што ги имам во својата собствена архива исто така, гледајќи на назад колку се концерти поминале и со какви луѓе и со кои луѓе се, некако ќе беше штета да остане само на мој солистички настап. Тука морам веднаш да се заблагодарам на мојата сопруга Диана, која што е меѓу другото и диригентот на концертот, кој што ќе се случи утре, која што на еден начин ја даде таа иницијална каписла овој концерт да го направиме навистина онаков каков што ќе биде утре. Голем, со многу гости, со најзначајните мои соработки низ овие години, и навистина беше подвиг сето тоа да се склопи заедно, да се најде вистинското време за да ги собираме сите овие наши вистински уметнички звезди, наши домашни, но веќе реномирани светски артисти. Во тој процес исто така на моје огромно задоволство за прв пат се вклучи и Баги комуникации Владимир Мандичевски, кој што то од А до Ш до последно навистина премногу професионално и прекрасно си ја одработија својата задача и текако допринесоа кон тоа оваа приказна да ја раскажеме утре. Манде препознатлив по својата професионалност и одработувањето на навистина значени концерти во својата кариера. Овој пат секако ете задолжен и за овој јубилеен концерт на Дино и Мери. Рековме, голем дел од пријателите кои што во текот на целата оваа кариера подпомогнаа во изодувањето на овој твој пат, утре вечер смогнаа сили, најдоа време да бидат дел од оваа вечер која што верувам ќе остане запаметена. Големи уметнички имења секако заедно со тебе. Споменавме твојата сопруга, без која што секако нема да може да се одржи. Okay. Жената е секогаш таа која што ја дава поддршката и дава ветар во грб. Секако, верувам, нешто најзначајно што може да го поседува еден уметник е поддршката која што ја добива токму од семејството. И благодариме на Диана што ете ќе биде тука задолжена по диригентската палка да целиот овој концерт помине. Па ете и професионално ќе учествува покрај тоа што помогна во замислата. Да. Но исто така една од оние личности кои ете веќе повеќе од 10 години е со мене ни сите овие и убави нешта, но и голготи кои што сум ги поминувал ни за 10 години. Но на крајот ви остануваат само
оние вистински вредни сеќавања на сите луѓе кои што колку и да би било тешко или проблематично во животот, биле таму со вас. Да, а биле секако сите оние кои што ќе ги видиме утре на сцената, меѓу нив Владко Стефановски, Благој Нацовски, камерниот оркестар секако на македонската музичка младина, заедно со твојата супруга така. Дијана Имери Илковска, како диригент Бојан Илковски, Марија Јакимовска, Богдана Бушевска, Билјана Јосифов, Инес Неделковска, тука е секако Ади и Мери, Ивана така. Коцевска исто. Така, како ќе се вклопи така сето тоа, на вистина верувам дека ќе биде а ќе биде големо изненадување за публиката, меѓутоа Ивана исто така со голем пиетет се нафати да и со голема креативност да направи нешто што верувам утре ќе уживаме сите во тоа. А понатаму Инес Неделковска исто ја споменавте, која што е еден млад талент, но многу сериозен, кој што видите како си го заслужува местото во оваа листа. Морам да признам дека, одејќи го овој пат овие 10 години, увидов колку е тешко на почеток, особено кога нормално никој не сака на еден начин да ви пружи шанса. На сите мои големи концерти се трудам да отстапам простор токму за такви таленти кои што заслужуваат своја проценка, си го заслужуваат како местото. За останатите, мислам дека на сите им е позната и мојата соработка со нив и самите, како во својот уметнички пат, тука е во оној зародишна таа идеја, морам да го спомнам и Благој Нацовски, кој што многу грациозно и многу благородно се приклучи кон овој проект и во моментов додека разговараме, веројатно го фаќа третиот авион за да дојде до Македонија, само за еден ден, за да може утре да биде дел од ова и потоа веднаш се враќа назад во Италија да продолжи со својата концертна турнеја. Да не заборавиме, Благој е тенор од светски калибар, кој што веќе и Миланската скала е тесна за неговите настапи. Владко Стефановски, навистина човек, не знае од каде да почне да говори кога ќе се спомене неговото име. Многу луѓе ме прашуваат каква е мојата конекција, бидејќи ова ќе биде всушност прв настап со него. Меѓутоа, Владко е човекот кој што ми ја додели првата моја најзначајна награда, тоа е наградата Виртуози за највисоки достигнувања во класичната музика во Македонија. И токму тој, покрај тоа што долги години се познавам и е соработник на мојот татко, ми ја даде таа прва награда, која што на еден начин исто така ми отвори многу врати. И тој беше дел од таа моја музичка приказна. И овој пат, за прв пат, зошто да не на еден ваков концерт во една ваква атмосфера. Тука се и Дуо Флейти, Марија Јакимовска, Богдана Бушевска, со кој што исто така сум имал прекрасна соработка, концертна турнеја из Македонија, кој што се добро познати на камерната сцена, како солисти, но и како членови на оркестри, на различни состави. Исто така прекрасна соработка со нив. Камерниот оркестар на музичка младина беше првиот избор, кога се размислуваше за ансамбл кој што ќе го придружува овој концерт. Со нив исто така прекрасна соработка, исто понатаму ќе кажам повторно нешто прво, а тоа е прва соработка јавна со мојот брат Ади Мири, со кој што работиме цел живот, меѓутоа секогаш позади затворени врати во студиски проекти, композиторски ова проекти, прв пат на сцена заедно, меѓутоа еве на сцена. Има ли посебна трема за овој настап? Секако, секако, секако. Да. Возбудени сме двајцата. Да не ја испуштам и Билјана Јосифов, исто така наша прекрасна млада оперска пејачка, да, која што остварува веќе големи успеси и со која што исто така сум имал многу убава соработка низ овие години. Дијана, со која што ете, го делиме и животниот и професионалниот пат заедно. Се надам не... Ах, па Бојан! Бојан Илковски, секако. Бојан, не смеам да го заборавам како... Човек кој што исто така во овие цели 10 години и повеќе од тоа заедно музицираме и го имаме нашето дуо кое што функционира и вон границите на нашата држава. Така што ќе биде многу претесна приказни, ќе биде интересна вечер со многу позадински приказни и многу музички приказни.
и се надевам дека ќе публиката ќе ужива онолку, барем онолку колку што ние ќе уживаме свирејќи. Та ќе биде претесна големата сала на Македонската филхармонија за оние кои што ќе сакаат и ќе посакаат да бидат дел од ова навистина незаборавна вечер и овој јубилеен концерт, но телевизија 24 се тоа ќе го сними и ќе имаат можност гледачите одложено да го погледнаат, на нашата програма. Верувам дека тоа ќе биде еден исто од позначајните концерти кои што ние ќе имаме можност да им го понудиме на гледачите, нешто што ќе остане во трајна вредност секако за. Па ете уште рековте дека секогаш во странство повеќе се поддржуваат нашите успеси, меѓутоа еве го докажувате токму спротивното со ова сега што го кажавте, бидејќи во целото тоа сивило, ете, сепак постојат луѓе како вашата телевизија која што го препозна овој момент и ќе го зачува трајно во архивите, зашто еве ја користам ова прилика да се заблагодарам. Не само на телевизија 24, туку на сите медиуми кои што ја пружија поддршката, но и сите луѓе кои што на свој начин и сите институции кои што на свој начин подпомогнаа еве ова да се случи. Да. Да напоменеме дека твоето име се вбројува во името на 10 најдобри европски пианисти според ранг листата на третиот европски пијано натпревар одржан во Нормандија, Франција, а секако еднакво си успешен тука и кај нас, каде што како ете што кажавме во 2013 година успеа да здобиеш наградата со највисоко домашно признание за класична музика, наградата Виртуози во категоријата на млад музички уметник. Okay. Утре вечер одбележуваш 10 години јубилеј, ги исполнија ли твоите очекувања? Ше млад, многу си млад, но многу си успешен и токму поради тоа можеби затоа што рано имаш започнато и рано доаѓаат твоите успеси так. Да ете можеме да зборуваме за вистина многу так, награди и признанија, но успеале ли овие 10 години да ги исполнат твоите очекувања? Да, бидејќи немав очекувања на вистина, морам да кажам. Очекувањата колку се добри, толку знаат да бидат и лоши, особено ако се однесуваат на долгорочни некакви планови идеи. Како што знаеме, животот е многу непредвидлив и навистина не вреди и не сте во можност да ги предвидите сите тие работи кои што можат да ви се случат, бидејќи пропуштате многу значени работи што веќе ви се случуваат. Јас во овие 10 години немав падови и успони големи, што многу ме радува, што гледав постојано една само нагорна линија. И без никакво брзање и паника си го изедев овој пат до тука, дел по дел, сегмент по сегмент. И кога бев релативно непознат и на пошироката јавност и во музичките кругови, но и како што понатаму се стекнував со повеќе признанија и надвор од нашата земја, да во момент кога во едно мало градче, во Франција се најдов во ситуација да одам низ градот и да ме следат 5-6 камери, што беше за мене шокантно, зашто никогаш до тој момент го немав тоа доживеано, само затоа што вечер имав некаков концерт, што беше за мене секојдневен, до еден таков момент кај што да дојдеше веднаш, веројатно ќе ми беше тоа многу уште потешко и многу покомплицирано и веројатно ќе влијаеше многу на мојата личност, но токму таа постапност некако ми даде време да ги испроцесирам сите тие работи што ми се случуваат и на крајот на криштата да останам нормален и среќен и исполнет човек кој што и понатаму со голема љубов го работи тоа што го работи. Без таа љубов сте навистина ништо, колку и да имате признание. Секој ден треба да се носите сами со себе пред се. Секој ден треба да е, секој ден е борба, особено во овој сензационалистички свет во кој што живееме, во кој што ни се прикажуваат нереални приказни, токму со тие нереални очекувања еве за кои што разговараме од нас да бидеме некакви какви што треба. Меѓутоа јас и на сите млади луѓе кои ќе дојдат кај мене да се посоветуваат еве за својата кариера и за својот уметнички развој, секогаш им го кажувам тоа, да бидат свои и да си го најдат своето место под сонцето, да не бидат нити како мене, нити како оние пред мене, нити како познатите, нити како непознатите, едноставно да најдат собствената вредност и собственото место.
Да, за секој има место под сонцето. Абсолютно. Секој има своја место и своја улога на овој свет. Абсолютно. Твојата е секако ова што го работиш и што го представуваш пред љубителите на класичната музика, кој што ги има навистина многу, како и кај нас, така и надвор од границите, но кога станува збор за публиката, можеме ли да направиме разлика на домашната публика и публиката која што секако има можност и си имал можност пред која да настапуваш на едни од најзначајните сцени широм Европа? Не, апсолутно не можеме да направиме, бидејќи кога публиката ќе слуша добра музика, знае. Има многу големи разлики во онаа друга страна, позади сцената. Тука се големите разлики. Во пристапот, во организираноста, во професионалноста, во предрасудите. Кај нас се уште, за жал, фелата е многу поделена по различни основи. За жал, целото наше општество е поделено по различни основи. Пред се тука политиката игра улога, која што со години наназад, години, а така и сега, верувам и во, за жал, во идни години, ќе остане некаква, некаков главен двигател на нештата, меѓутоа не е секогаш така, на моја среќа. Постојат многу поделености и во однос на сите прашања, сите начини, сите определби, мислам дека кај нас, па дури би рекол и полова дискриминација на секаде низ целата фела, за жал низ ни светот се случува тоа. Кај нас многу работи овој прст, показалецот кој што покажува кон останатите, не се врти кон нас. Дефинитивно не можеме да се пофалиме како некоја средина на која што не и пречи, например, да види успешна жена која што работи својата работа, што мене лично многу ми смета. Или човек со презиме кој што е малку поинакво од своето, зборувам за било која средина и за било која земја. За жал, постојат тие дискриминации или бојата на кожата, како може да има некаква врска со музиката. Никаква. Музиката е таа што сите нас не обединува. И затоа велам дека во публиката нема разлика помеѓу македонската публика и публиката во Париз, публиката во... едноставно, оние други нешта ги определуваат тие работи позади сцената, а кога ќе се слушне добра публика, сите сме едно. Целата сала на еден начин се претвора во една енергија и мислам дека само уметноста може тоа да го постигне. Да. Јас верувам дека утре вечер ќе понудите на вистина енергија која што ќе ги сплоти сите кои што ќе дојдат да го погледнат овој концерт, кој што верувам и ќе остави значаен белег во твојата кариера и понатаму. Сега. Во цртањето можеби наследните 10 години и сето она што понатаму ќе треба да го изреализираш. Но еве, пред да го одговориме ова прашање, што е она со што утре вечер ќе се представите пред публиката? Што ќе можат љубителите да чујат од класичната музика? Ке можат да слушнат се што сум работел во кратки црти. Кога кажа се што сум работел, велам концертов, сигурно ќе трае 24 сата, ако не и повеќе. Па тоа беше предизвикот. Како да се прикаже се она што се случува низ овие 10 години во час и 15 на минути, колку што и ќе трае концерт. Нема да биде долг концерт. Особено што не сум тип на човек кој што сака сам на себе да си подигнува некакви споменици. Значи, нема да има такви работи. Ќе биде една музичка вечер, бидејќи јас овие 10 години најмалку зборував, а највеќе свирев. Таков ќе биде концертот. И моите гости се такви, затоа си успешни, затоа што го работат, тоа што го работат. Јас низ овие 10 години не работев само класична музика. Тоа е податок кој што може би не е толку познат на пошироката јавност. Меѓутоа, тука е филмска музика, музика за серии, джез музика. Сум членувал во различни ансамбли, во биг бенд оркестарот на факултетот за музичка уметност. Сум работел многу различни жанрови. Композиторски исто така момент кој што, еве, повторно ќе се навратиме на Благој, кој што ме потикна, побара од мене да му напишам композиција за прв пат за него. И таа композиција токму премиерно утре вечер ќе ја изведеме. Станува збор за композицијата Сон, на текст на Блаже Коневски, на која што Благој прекрасно изреагира и ја спреми и ми направи огромна чест, не само што ќе дојде да учествува, туку што еве ќе изведе премиерно и моја композиција.
А ќе има премиерно изведени и уште неколку други композиции, нешто и од мојот татко Дамир Емери, кој што за секоја пригода секогаш нешто ново. Пишува нешто ново за мене и е незаменлив не само во музичкиот дел, туку и во професионалниот дел, како и целото моје семејство. Така што ветуваме и сме сигурни во тоа дека ќе имаме една убава, прекрасна, магична вечер, полна со музика, со емоции, со возбуда, кој што концертот ќе остане благодарејќи на вас снимен за сите оние кои што од било која причина нема да можат да дојдат. На наша среќа и билетите се во голема побарувачка, но еве колку што знам има уште некој дел кој што еве можете денеска и утре да го набавите во Југотон или купи карти за се и билетарата на Македонска филхармонија. Побрзете, значи, драги гледачи, има останато уште многу малку од билетите за овој незаборавен концерт кој што одбележува 10 години јубилејна уметничка кариера на нашиот реномиран пианист Дино Емери, кој што заедно со своите пријатели утре ќе понуди една навистина незаборавна вечер за сите оние кои што ќе бидат дел од Македонската филхармонија, големата сала, место кое што нуди на вистина вистински услови за концертирање и за уживање, како за вас музичарите, така од друга страна така, и за публиката. Така. Природно доаѓа овде каде те прашам и како самиот во претходните прашања одговори дека не си имал некои очекувања за претходните 10 години, но за наредните 10 години кои се твоите предизвици? Да се остане здрав, нормален и мирен во еден многу немирен, ненормален и нездрав свет. Јас ќе продолжам понатаму со мојата хуманитарна активност, што ми е многу значајна од лични причини. И се надевам дека ќе останам верен на своите принципи и своите идеали како и досега, бидејќи без нив човек навистина е ништо, ако не верува во тоа што го прави. Јас се надевам и понатаму ќе ме држи вербата и љубовта во тоа што го правам. На сите вас ви пожелувам пред се одлично здравје, многу музика и многу уметност, која штите како денеска ни е најпотребна. И се надевам дека за 10 години ќе бидеме тука повторно да разговараме ете за еден друг јубилеј. Да, јас верувам и сигурна сум дека ќе биде така и на тој јубилеј ќе имам уште многу што да споделиме со нашите гледачи. Ти посакувам пред се многу здравје за твоите најблиски и многу љубов која што знаеш да ја дадеш како на сцената, така и во секојдневниот твој живот. Хуманата страна од ја знаем и ја препознаваме, верувам дека и понатаму ќе оставиш ваков печат како и досега. Ти благодарам Дино за сето она што го правиш. Благодарам за време и за целата поддршка и ве очекуваме утре вечер. Да. Успешен концерт и успешна дружба со твоите пријатели на утрешниот јубилејен концерт и благодарам уште еднаш за гостувањето. Драги гледачи, и вам ви благодарам за вниманието. Верувам дека и вие подеднакво уживавте во овој разговор како и јас и верувам дека и вие сте веќе потикнати да утре вечер најдете време секако и можност да бидете и вие дел од 10-тиот јубилејниот концерт, 10 години уметничка кариера на нашиот пианист Дино Емери. Побрзате кон билетарата секако на Македонската филхармонија Југотон и сите продажни места каде што може да ги најдете билетите, купи карти за се, најбрз начин секако да и вие утре вечер бидете дел од историјата и оној момент кој што ќе остане забележан секако и од камерата на телевизија 24. Јас тука ве поздравувам, ви посакувам пријатен и убав ден. Не заборавајте да останете позитивни, насмеани и расположени, а ние во 8 часот утре повторно на ова исто место ве очекуваме да бидете заедно со нас.